Во присуство на членови на Здруженијата на борците од Народноослободителната војна во Кочани, Виница и други градови од Македонија, на Пониква кај објектот на општина Кочани беше откриена спомен плоча со која се одбележува работењето на воената болница во периодот од јуни до ноември 1947 година. Тоа бил објект што служел за тајно лекување на ранетите војници, пред се Македонци, кои биле припадници на Демократската армија на Грција за време на граѓанската војна во оваа држава. По лекувањето овде, тие биле пренесени во Катланово, а оттаму во болницата во Јасеново. Главниот организатор на воената болница бил Раде Гогов, кој присуствуваше на откривањето на спомен плочата на Пониква. Имаше десетина тука бараки, ама сите беа руинирани. И затоа ова беше поздрава, ама не, моравме ние, полесно се поправаше таа. И затоа од Кочани веднаш побаравме мајстори, Кочани тогаш ни прати мајстори, зидари, да покриеме, требаше прво да не прокиснува доле. Долу да поставија штити. И прозори немаше. Прозори поставихме, врати, после тоа кревети немавме, душеци немавме. Војската ни даде сето тоа, сета опрема за болница внатре. А за лекови и за инструменти дојдоа лекари од двојца од ВМА од Белград. На Пониква биле носени ранети борци од повеќе места на планините Вич и Грамос, каде се водела војната во Грција. За тие три месеца, колку беше тоа, едно 600, 700 имаше. А од нив едно 30, 40, 50 умреа. Некои уште не ни умрени дојдоа, зашто беше многу лош патот. Се носеа од Кајмакчалан, еј, тамо преку Прилепско, Мариово, Велешко, преку Бабуна, до овде да дојдат, далеко беше. И многу луѓе умираа. Иницијативата за поставување на спомен плочата беше поддржана и од Сојузот на борците на Македонија. Иницијативата дојде од самиот Раде Гогов, бидејќи веќе такви две плочи се отворени во Катлановска бања и во Јасеново, и требаше и овде да се отвори, а Сојузот на борците, односно Главниот одбор на Сојузот на борците на Македонија, ја поддржа и токму затоа и јас како претставник од Сојузот на борците се наоѓам денеска во Кочани. Во рамки на свеченоста по повод откривањето на спомен плочата, сеќавање на деновите од бурните времиња во 40-тите години од минатиот век, евоцираа и од Здружението на борците од Кочани, а се одржа и скромна музичка програма. За присутните на свеченоста, дружењето продолжи во местноста Дабот кај Бели.